na moje ogromno zadovoljstvo pak vo mojето студио си ја имам Росана Сарич Тодоровска. А јас немам зборови со кои можам да ти опишам колку сум радосна што си дел од Македонија денес. Со оглед на тоа колку те сакам и почитувам, уште од малец. Благодарам. Така. Добре ни дојде и добро утро. Добро утро или добар ден. Па и може веќе добар па, ден. Па мислам дека ми е мене добар ден. Ранобудник. Мислам и на вас. Да, ранобудник. А на мене сигурно. Немам проблем со тоа воопшто. Ранобудник сме и со прво утринско кафенце или како? Имаш утрински некои посебни ритуали? Обавезно кафенце. Обавезно турско? Да. Турско. Како, и тоа без шекер. Без шекер. Да. Зошто без шекер? Од кога е без шекер? Со години. Со години. Јас ако нешто најмалку користам овај во нашето домакинство, во нашиот дом, тоа е шекер, посебно бел шекер. А, така. Да. Тоа е се убаво за нашето здравје, да си го се грижиме, така. Апсолутно, да. А знаеме дека шекерот е штетен. И текако. Да. Меѓутоа, ние си имаме време за дружба се до 9 часот и 30 минути. Како што кажав, и на мое задоволство и на задоволство на гледачите, веќе тоа сум сигурна, меѓутоа она што ќе во моментов треба да го сториме, ќе се вклучиме во продавниците од Top Shop. Сигурна сум дека имаш производи да, и ти како домаќинка да, од Top Shop, задоволна си. И така. Е сега она што на нас ни е потребно, многу ме интересира дали посетуваш салони за масажи, дали сакаш масажа, дали во моментов во твојот дом ти е потребна. Јас порано да посетував често. Морам да ги издвојам силуете. Буквално со години бев нивен клиент, така. Да, јасно. А во последен временски период па нешто и не многу, но мислам дека со оглед на годините и на вкочанетоста која што сите ја имаме. Ја имаме, да. Затоа говоревме. Посебно заради годината на производство, нели? Мислам дека веќе ќе почнам нешто да посетувам. Ќе започнеме. А сега јас ќе ги замолам од режија да се вклучиме, па потоа ќе си продолжиме со музика, ќе се навратиме на спомени убави, ќе си разговараме тука во студиото, да се опуштиме. Сакав само да те прашам, односно да ве прашам. Не ми кажавте дали ми следува доручек. А да, секако. Веќе после емисијата и во емисијата може да се казнеме. Да. Вака. Се што се однесува значи за тебе, тука сме ние отворени, затоа што и текако си добре дојдена со оваа позитивна енергија која за жал во последно време е се поредка. Дали се согласуваш? Кај луѓето? И текако. И зошто мислиш дека е така? Па не знам, имам чувство дека половина луѓе кои што живеат во Македонија, значи зборувам и за помладата популација и за повозрасната, дека се во некоја депресија. Дали ситуацијата, немаштијата, политиката што не обкружува и други сегменти, нели, ако веќе разговараме на таа тема, го прави тоа да човекот биде едноставно несреќен и во некоја депресија, ја навистина можам само да се прашувам. Иако мислам дека одговорот е да. И тоа е ужасно, и тоа е навистина тешко, затоа што сведоци сме дека секој ден се помалку и помалку насмејани луѓе гледаме. Но ти никогаш не се откажуваш од насмевката и од твојата позитивна енергија која зависи блика од тебе. Денот, знаете, зависи од денот. Добро, сега, и ние позитивните знаеме понекогаш да паднеме, меѓутоа за многу кратко време пак се издигнуваме. Мораме, затоа што да мокта на подсвеста е, треба да е силна кај човекот и секогаш сам на себе си да си дава храброст, кураж, сила и среќа. Ја знам дека и гледачите би сакале тука да не контактираат и да се јават, да те прашаат нешто со оглед на тоа дека јас како нареков во како те нареков во најавата наша музичка икона. Без разлика, значи колку и пауза да направи некој што во музичката сцена оставил толку длабок печат, паузата воопшто не придонесува да некој вас ве заборави. Таман работа напротив, обратна е состојбата каде што публиката претпоставувам дека е така, публиката ве бара. Да, јасно. А самата и тоа го почувствува со твоето појавување на овогодинешниот Маквест. Какво беше чувството по толку подолга пауза Росана повторно да запее пред публика? Невидено и прекрасно чувство дефинитивно. Морам прво да се заблагодарам на Александар Митевски кој што ја напиша песната, ама баш специјално за мене. Во текстот може секој да се препозна и да се пронајде. Во сите ваши песни јас се пронајдов. Јас барам нешто што мене ќе ме трогне длабоко во душата. И доколку тоа го почувствувам и го најдам, онда сметам дека е полн погодок. Музиката и текстот се негови и аранжманот е на Александар Митевски заедно со Боби Мицевски.
Бевме една убава, интересна екипа на Макфе, затоа што и јас после толку години земав учество, но и Александр Митевски Којте, како композитор. Како се реши? На песната, наше задоволство? Песната, песната едноставно ме убеди. Бев на почетокот малку и резервирана. Знаете зашто? Затоа што последниве години на Макфест, жарот кој што таму е присутен, е повеќе за млада популација, некоја помодерна музика и така. Но се докажа со твоето појавување дека сега, не е баш така. Буквално го прашував Александр, како сега јас со еден прекрасен шлагер и една убава забавна мелодија од времето на Макфест, дали би била може би вишок таму? Не. Напротив, тој на вистина беше многу сигурен во себе и перфекциониста во секој поглед. Ми рече, Неросано, ќе одиме и ќе вратиме шлагер песната. Шлагер песната, на Макфест убаво. И не сгрешивме, вистина, дефинитивно. Не. Значи, истото го прогнозира и со настапот мој, на втората предфинална вечер, на финалната вечер. Уште пред настапот ми рече вака. Сега, кога излезеш, ќе имаш огромен аплауз. Кога испееш првата уште и втората строфа, пред рефенот ќе имаш овации, а на крај нема да те пушти публиката од сцена. И на вистина беше така. Ето, тој што си ја знае работата, си ја знае, ви гледачи имаме, ќе го вклучиме во програма. Добро утро, веќе и добар ден, како и да. Добро утро, добар ден, поздрав за гостинката и ве молам за во режија, там сателитски пренос се работи, нешто да кажам. Добро, добро, да. Режија ќе замолам, значи, еве, воспоставете комуникација, за да убаво сакаат да не слушнат гледачите, да, и да не видат. Што значи дека искуството на вистина беше преубаво од твоја страна. Добро... Искуство одлично. Так, а така. После, да кажеме, искуството веќе си го имаш. Меѓутоа, по подолга пауза сепак е различно, јасно, нели? Јасно. Прво, некогаш времето, дефинитивно некогаш... дека е одговорноста голема. Така. Дефинитивно знам дека публиката ме сака и ме бара. Одушевена сум од приемот на Обштината во Штип, од господата кои што беа, нели, овај, вклучени во целата организација на Макфест Штип. Прв пат после толку години на сцена имавме генерални проби, каде што мора да се намести звукот, нели? На професионално ниво. На професионално ниво. Така. Значи, овај господин Оскендеровски ја заврши овај мајсторски работата. Значи, секогаш бевме прашувани дали е тоа, тоа, дали имаме добра контрола, што е многу важно и битно како елемент за еден настап. Признавам дека малку имав трема пред финалната вечер, што е им сосема нормално, на финалната позитивна вечер малку, да, малку порастеретена и некако целиот тој тим и целото она што го замисливме и го остваривме. Дури и шминкер ми беше донесен од Скопје, мојот Дарко Мишовски, мора да го пофалам, затоа што дефинитивно за двете вечери ме направи тип-топ, па едно сигурно 10 години помлада. Да ти се во душе. А секој сака да биде 10 години помлада. А сега кој те шминкаше што изгледаш 10 години помлада? Сама. Значи не е се до Дарко. Јас така се шегувам. Да. Значи не е се до Дарко со оглед на тоа дека изгледаш исто вака 10 години помлада. Росана, јас мислам дека е време да слушнаме спомени. Колку спомени има во тебе? Многу. Многу. И знаете како, јас секогаш посакувам да луѓето што ги имат спомените, да се сеќаваат само на убави спомени. Но тоа е невозможно. Да, животот носи. Животот носи овај многу премрежја и така натаму, така да животот е море, како велиме. Да. За жал има и спомени на кои што човек просто не сака да се сеќава, не сака ни да размислува, но е невозможно. Така да моите спомени се и вакви и такви, но ова песна не е само за мене, да, и за, така, за интимно нас, за моето семејство. Туку мислам дека секој може се да се проведе. Ајде, да уживаме во музичката номера спомени на Росана. Oh,
подсетиме и на око му е палаво, ќе се подсетиме. Ова само беше најава на што е нешто ќе се подсетиме во продолжение. Но со оглед на тоа дека говоревме за спомени, ќе слушнеме токму таа музичка номера, а после тоа и око моје. Знаеш ти на сон да ми дојдеш, нечујно срцево да го допреш, и да ме прашаш ти љубиш ли како си, што да одговорам, а да не погрешам. Спомени течат мирно ко река, а јас како мајка наде што чека. Прашуваш пак во сни, како ли живеш ти, што да одговорам, а да не погрешам. Што да одговорам, а да не погрешам. Немам веќе солзи, душо моја, не плови овој брод во очи мои. Сонцето не ме гре, душава не ми пе, таму во спомени тешко се живе. Убава изведба секогаш допира до нас и до нашите срца, незиниот толку убав и милозвучен глас и незината прекрасна сценска изведба. И што да кажам повеќе за тебе што не знаеме. Значи, и... на вистина, преубав настап и преубава песна со која што повторно ни се врати на музичката сцена. Па и моите солзи во моментот, дори ја слушавме па песната, што е абсолютно нормално и... Да. Човечки. И човечки, да. И ја не се срамам од солзите. Иако во песната велам, немам веќе солзи. Mm-hmm. Секогаш солзи има, дефинитивно. И тоа е тоа. Марјана беше. Беше. Беше летото. Си го поминавте со своите најблиски. Два месеци беше тука. Два месеци имавте можност да си бидете една до друга. Знаеш ли дека јас го чувствувам тоа, чувствувам таа ваша тага кога вие сте разделени? Затоа што знам како функционираат, па поготово близнаците. Така да, поготово еднојајчани близнаци. Еднојајчани близнаци, тоа уште повеќе. Но животот, ете, носи се.
далечината си го прави своето, меѓутоа вие сте секогаш блиску со вашите мисли, сте заедно. Како ги поминавте, како ги доживеавте спомените ова лето? Видите, прво секое нејзино доаѓање овдека е трчање. Буквално трчање, затоа што... Каде попрво да се стигне? Да, прво многу луѓе сакат да ја видат. Како не? Почевши нормално од пријатели, од родбини, така натаму. Па и ние сакаме да ја видиме, а ние, а не оние ја се расправам секогаш и со моите родители. И тие сакат да е таму присутна во Куманово, бидејќи тие живеат се уште во Куманово. Јас сакам се повеќе да е тука кај мене во Скопје, така да постои некој компромис и секогаш е трчање релација Куманово-Скопје. И тие два месеци поминуваат како два дена, дефинитивно, и е навистина многу тешко. Не би многу да расправам за тоа, но... Но убаво се поминавте. Да, тоа фантастично. Ми е да. И она беше во студио на покана на Александар Митевски. Да. Она појма немаше за што станува збор. И Александар Митевски даде предлог да се сними терцата на мојата песна, овај, да испее Маријана, заради тоа што она има апсолутно друга боја од мене. Она е сопран, јас сум алт. И да видиме како тоа ќе биде и дали ќе двој. Мојата терца Александар ја исфрли и упадна Маријана. Многу брзо сними песната, иако она не била во студио, не знам веќе колку но години. Но мислам дека видов некои фотографии во Австралија, каде што има запијано. Тоа беше отпорено. Да, и со колешката Татјана Лазаревска знаат некогаш во последен временски период, ете така да си се публиката расположат. Публиката и таму со овации кон Маријана. Да. Така да, и тоа овај... Се виде дека е добро, дека е одлично звучи и оставивме Маријана како терца таму на некој место да ме прати. Одлично се одвои. Е сега, музичкото уво, тоа може да го примети, али не знам колку може други луѓе да приметат дека терцата ја пее Маријана. Александар Митевски беше викнал и во студиото кај него и камера, па така малку направивме некои сцени. Па тоа е спомен, мали. Тоа е преубав спомен. Така. И има разлика, знаете. Значи, Макфест беше во октомври месец, а ова е снимено во јули месец, кога веќе ни беше примена песната на Макфест. И има разлика во однос и на мојата килажа и така натаму. И јас сум пресрекна, фала му на Бога. Го заклучивме дека на вистина. Така да на вистина се потрудив. Оние луѓе кои се со убав дух, со убава душа, со позитивна енергија, секогаш се Маријана ми даде голема храброст и сила, така. И она ме натера. И плюс она чувствува моја леле, после толку години се појавувам на Макфест. Морам на вистина да симнам. Дали секојдневно имате можност да комуницирате? Па имаме, да. Посебно, па и сега, кога не е тука, фала му на Бога на техниката, на вибер, на телефон и така натаму. И тоа ми е навистина као да е до мене. Да. Едно навистина убаво животно патување со вас и ние сме доживеале. Ке те навратам сега малку и на назад во времето. Многу назад треба да ме многу... вратиш. Добро. Значи, повеќе од 30 години. Еве, повеќе од 30 години помина, да, како вие сте на музичката сцена. Со навистина толку многу голем број на хитови кои си ги оставивте позади себе и кои ние публиката навистина и текако добро ве знаем и ве помниме. Навистина многу убави евергрини, навистина многу убави песни кои што може би на времето кога беа испеани и не беа веднаш хитови. Меѓутоа, малку подоцна, да, дефинитивно. И сите тие евергрини и хитови дефинитивно се од вештите раце на композиторот Тоде Новачевски, дефинитивно, и за мене еден од најдобрите композитори во Македонија. Дефинитивно, значи секоја песна буквално му беше хит. Имавме многу настапи, имавме концерти, имавме турнеи, имавме настапи на фестивали и така натаму. Еден плоден период, многу години се во прашање. И што да ви кажам, убаво искуство. И тоа се тие убави спомени. Ете, тоа ќе каже видеоизданието со кој ќе се подсетиме токму на тие денови, затоа и разговараме за тоа. Око мое. Око мое. Ајде да уживаме. Oh,
љубави? Пред колку години? Јас мислам, па има сигурно околу 25 години. Па нема некоја голема разлика. Оф, има, како не. Тука мојата Маријана е малку побуцмаста од мене. Mm-hmm. Покрупна, да кажеме. Покрупна, така, да. Јас цел живот бев послала. И сега да. Се менуваат улогите. Е, сега тотално се смените улогите и просто невероватно, но вистинито. А така, да сте живи и здрави, само тоа сигурно, е нели најважно. Да. А Росана во Австралија беше до сега? Ах, сум била многу да, пати, дефинитивно да. И со Маријана која бев ми као девојки, и концерти, mm-hmm. и турне, и многу бави ова и спомени, многу бево искуство и сама сум била, али mm-hmm. не сум била одамна, со оглед на тоа дека имам огромна фобија и страф од авиони. Од авиони, да. Тука сме и не се качувам дефинитивно, mm-hmm. моја Маријана е многу похрабра, така да она ми доаѓа, јас ја чекам тука. Е така, да. Кажи ми, со оглед на тоа дека завршуваме за жал, за жал. Со Македонија денес, но ќе ни видеш ти повторно наша гостинка во секое време добре дојдена. Благодарам. Ваква убава енергија не секој ден може да се почувствува. Што е она што ние како публика можеме да го очекуваме од тебе и што ни подготвуваш ново? Значи ова е само песната, сигурно некоја најава за она што треба да го очекуваме. Па јас ќе оставам тоа малку да лебди во воздух. Mm-hmm. Па да дојдеш тука и да не изненадиш. Апсолутно. Пред и се, многу битен и важен момент, не само за мене, за сите пејачи, е добра песна. Добра песна, добра приказна, значи добар текст. Тој спој и таа комбинација апсолутно е врв. И не може да биде лошо. Значи, доколку повторно добијам добра песна, добар текст, доколку повторно посака Александар Митевски да напише нешто за мене. Сигурна сум дека ке. А веќе нешто разговаравме. Јас се надевам дека повторно ке бидам присутна на нашата сцена, без оглед на тоа колку активно и понатаму ке бидам. Но, што се однесува до песната Спомени од Макфест, јас сакам песната да заживе. Така. Сакам да има време да живе и сакам луѓето да уживаат во неа. Биде сигурна дека веќе уживаме во неа и веќе е голем хит. Мислам, токму така. Да. Тоа веднаш се чувствува, нели? Што се самото појавување на сцената. Зато ми е посебно драго, дефинитивно. Так. И со оглед на тоа дека и највредната награда за секој пејач ја освоив награда за интерпретација, уште сум посрекна некако. Не уште само за крај ќе ни кажеш во приватниот живот, ти си имаш своје работно место со книгата. Да, сигурно во дека се книгите, дружиш. Книгите во култура сум, дефинитивно нема поубаво од книга. Уживам во еден друг свет сум, кога сум со книгата во раце. Одичен тим, колеги, со кои што дефинитивно повеќе од пола ден заедно го поминуваме. Инаку сум баба на внук, кој што веќе има 15 месеци и се вика Ноа. Да, живи, просто го обожуваме дома и јас и сопругот. Ги има твоите очиња, бојата на твоите. Јас имам зелени очи, а керка ми има плави очи, тука сопругот нека. Плави, он е со плави очи. Многу е захтевен, но е премногу мил и... Но баба има енергија. Енергија, дефинитивно, апсолутно, се уште не ни е тешко. Се уште не ни е тешко да го чуваме, да помогнеме и така натаму. И мислам дека он е моје сонце, моје злато, кој што едноставно ме врати од некои кризни тешки моменти кои што ги преживувавме ние како целото семејство и за него и за нив живеам. Време имаме за Куманово, за родителите, за родниот град? И имаме, да, често одиме. Знам дека се сами... Спомени од Куманово кој знае колку се имате исто. Да, јас сум сама тука и гледам што повеќе време да посветам на моите родители кои што и како тоа го заслужиле. Така да, ако не секој викенд, али секој втор викенд, да, апсолутно, буквално им се трупнуваме вака топ сите комплет, дури и со нашето милениче, со Леди, некогаш и со Саси, значи имаме две кученца. А, имате уште една офрска? Едното, да. И тоа едното е овај, на Ивана и на Джеймс, Леди е наша, така да... Едно интересно семејство сме, со позитивна енергија и мислам дека, дај Боже, така и да продолжиме. Дај Боже, така. Да. Многу ти благодарам што одвои време да ни бидеш дел од Македонија денес, да ни ја разубавиш и ете така да ја почувствуваме она енергија која имаш во себе, ја имаш на вистина. На вашата голема упорност, зато и дојдов да бидам гостинка и ти благодарам. Да, упорноста секогаш се исплати, така? Се исплати, точно така. Но верувај, јас мислам дека убаво ти беше. Убаво, супер. Ете така. За крај,
Прекрасно изгледаш и тука. Свири ми, брате, цигане. Цветници беше... Цветници беше изведена песната, mm-hmm. да, сите можни награди ги земав. И тоа беше много, много одамна, значи так. Повторно се враќам, може би, 30-тина години. Ето. Не, малку помалку, бидеќи Маријана само што беше заминала за Австралија, значи како и да е, не се сеќавам која година на производство е. Како и да, ние ќе уживаме сега за крај да ги развеселиме и гледачите да. И да се подсетиме на големиот хит Свири ми брате цигане на Росана Сарич Тодоровска. Уште еднаш големо благодарам и нема да бидам сега толку многу се надевам упорна, туку едноставно само ќе прифатиш да дојдеш. Форет. Ете, да. Ветувам. Да. А ви посакувам убав ден, секое добро и уживајте. Денес на слава овде сме, кај не сме утре тој се дае. Денес на здрави живи сме, утре може не. Само сви са мене, сви ми брате цигане, сакриво малку време. Yes.